Dicio! Sì! Te pozdravi Gjurčin, derven gjibashijata. Me vrajke nazat kajteve, da ne se dam bezdelno. Dicio! Dobre, dojde. Ajde, sine! Ne sedi nedarno, zema jalat! Ma jas, kako? So um! So duša i so vešta rak. I zanet je to da si imaš. Se uči! Taka li je, Tajfo? Od tvoja usta mogući uči, majstor. A od druga strana, moj sin si, moja krv. Дарбава моја е печатена и во тебе. Во твоја уста, во Божи уши, мајсторе. На тебе ке се метне, мајсторе. На тебе, се гледа. Така ве сакам, бре, Тајфо. О, Господи, се вишем. Ти благодарам што ги услиша молбите моји. Амин. Амин. А ја време, фрли по една ракија за сите од Тајфава. Јас, мајстор Крсте, честам што синов остава дервенџилак и се фаќа за занет. Хајде сега, може. Мајстре, може уште по една? Не, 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 има работа. Треба да се заврши и да се направи иконостасов. Дицо. Сине, ти ќе ја делкаш штитава. Добро, татко, ама. До кога? Додека не ти фати умот и раката. И додека не кажам јас. Така ли е, Тајфо моја? Твоја уста, во Божји уши, мајстор. Решит паша да бидеме дервенџи, стражари по глисурите. Навистина? Да. Ние тресончани го вардиме патот. Ние спесурата. От што го вардите там? От овците шо ги имат. От качаци од арами да си врват карваните мирно. От твоја уста во Божји уши. Ај. Ајде, Тајфо, станувај. Станувај. И каде е иконостасот да го видам? Добро, многу добро, браво, мајсторе. Е, добро. Само малку. Да не е малку висок? А, не, не, не. Работиме по мерка. Да, така треба по мерка. Добре. И кога ќе биде готов? Додека времето да се разговори. Може, може, така, може. Куковаче, оче, да. Веќе 6 месеци ни грош не имаме добиено. Тајфава корка леп зоба со месец. Знаеш како се вели, со празен стомак подобро се работи. Од твоја уста во моји уши. Оче, алатот ми се испокрши.
A, nema. Nema pari, gazda Krste. A, ovoj del je mnogo dobar. Mnogo. Ke mi se razbega tajfava, oče. Skršen mangar ne sum im platil. Работа ден и ноќ. Да, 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 работа. Спија! Лука! А, не. А, да. А, не. Да, не, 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 не тоа што мислиш, оче. Не тоа што мислиш, оче. Козје млеко, а? Па немаме пари ни ракија да купиме, оче. Газда Крсте, сиромаштија. Народот сиромаше, нема пари. А власта граба. Ајде, Српи се малку, ќе мораш да причекаш малку. Ќе најдам пари, ќе има пари, не бери гани. Барем да купиме длета оче, овие се истапија од работа. Не ќе го завршиме иконостасов навреме. А, не, тоа никако. Иконостасот мора да биде навреме готов. Добро. Ајде. Ајде, еве. Еве да речеш, да не речеш дека немам пари, еве. И, како што реков? Иконостасот да биде навреме готов. Така. Добро, оче. Ето така. Навреме. Дјавол ме прокопсам, а каде најде ракија? Каде ви е мајсторот, бре, Тајфо? А? Мајсторе, како си, а? Како ти оди работата? Види, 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 леле, како си го издалкал ова, види, види, леле, како трпи ова дрво, вако сечи и вако дилка, леле, леле, браво, браво. Ај бе, Чорбаджи, кажи што имаш да кажеш. А? Гледаш дека имам работа. Слушай. Не? Ој. Ќе ти дадам овци колко сакаш. Ќе ти дадам и ракија. Добро де, што сакаш? А сакам да го насикаш татко ми. А не, не. Ние сме под дрвото. Ти... Доведи го татко ти и ние ќе ти го изделкаме во дрво. Ќе ти дадам и некоја меджидија. Добро, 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 добро. Може, може. Ајде, ајде. Доведи го татко ти и еве, јас лично ќе го изделкам во трупец. Ќе ти дадам и волна. Добре, може, може, може. Ама и стол ќе ти дадам, не разбра? Може, Абраме, Абраме. Ајде, оди со Чорбаджи Спасе и доведи го татко му овде. От твоја уста во Божји очи, мајсторе. Да ти се пупнем на работава. Како бре, Чорбаджи? Па како бре? Па ти реков дека слика сакам бре, а не трупец. Значи нема ни овци, нема ни ракија, нема ни меджини, нема ни сол нема. Добро де, добро де, ќе правиме слика. Море икона, икона ќе ти направам. Добро, добро, добро. Ајде, доведете го човекот. Е, не може. Не може. Тој е умрен бре. И тоа од подавна. Чорбаджи. Ај, врви си по патрот. Гледаш дека имам работа. Ајде. Јас го насликав него. Ле, татко ми. Ле, татко. Ле, тоти ми. Ле, лицето. Живо здраво да сте ви, Тајфо. Иде. Ајрлија работа! Ајрлија! Здраво, живо, Дјурчине! Здраво, Абраме! Живо, здраво, мајстор Крсте! Како ти оди работа? Добро, добро. А така, така. О, здраво, Чорбаджи, здраво, Чорбаджи! Здраво! Што е, бре, Чорбаджи, што си толку радосен, а? Види, татко ми, бе! Дичо го настика, види! Еее, татко, бе! Ја да видам? Повери, повери, на, повери. Види, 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 плукнат. Плукнат, тој. Да, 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 плукнат. Бог да го прости, добар човек беше. Добар човек. Даваше човекот, не беше скржав како тебе. А ти, ти само да земеш, само да земеш. Ајде, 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 такво, муаве ти не треба, ајде, ајде, ајде. Кој е добро, Дервенџи Башио? Дојдов по дичо.
Време ово гледаш се разубави, отопли. Мораме во Дервен Джилак. Дичо, не е повеќе за таа работа. Има дарба да биде зоограф. Добро дено. Мене човек ми треба. Јас ке појдам. Мене мајстор и онака не ме бидува за овој занает. Слушај, мајстор Крсте. Во манастирот Свети Јован Бигорски работи тајфата на Михаил Зограф од Самарина со брата си Данаил Монах. Дичо, сакам таму да ме го испратиш. Дичо, гледам раката не ти ја запушка. Раката ти е тебе Божја даровина. Ќе одиш кај Михаил Зограф и ќе го поздравиш од мене. Ќе му речеш поздрав од Ѓурчина. Христе мој, исполни ми ги сите мои желби. Исполни ја со радост и веселба мојата душа, зашто си многу милостив и човеколюбив. Амин. Денес е среда, знаеш. Во среда се среќавам со себе си. Ей ти, што бараш? Кого бараш? Ја барам тајфата на Михаил Зограф и брат му Данаил. Не изгледаш преморено, синко. Јас сум Данаил. Повели. Thank you.
зограв Михаила. Кое е ова момче? Јас сум Дичо. Дојдов да работам во вашата тајфа како зограф. Додека ние бевме на погреб, тој влегол. Преморен и главен. Ни умре еден од тајфата. Од оптика. Ми не достига зограф. Јас сум син на Крсте, копаничарот. А ви носам и поздрав од Гюрчин, Дервен Джибашијата. А знаеш ли ти, Дичо, да црташ? За тоа да не се грижите. Ќе видиме. Дајте му штица, боја, четки. Ќе го насликаш Синот Божије. Ако ми се допадне, ќе го главам во мојата тајфа. Ќе умееш ли, синко? Ќе умеам, ќе умеам. Господи мој, ти се молам, помогни ми, делово успешно да го завршам. Во името на Отца, Сина и Светаго Духа. Амин. Амин. Со работата. Готов. Да видиме. Мајсторска рака. Честитам, Дичо. Ваква дарба само од Бога е дадена. Не. Не е добро. Како не е добро? А погледни како да е жив. Како да стои пред мене. Не. Тој си сликал по негово мирско видување. Мојава тајфа треба да се слика по правила. Според правилата на терминиите. Дај му да јаде.
Јади веднаш на работа. Нека меша боји. И заблагодари му на Синот Божји, на нашиот Седржител, Исус Христос, за чудото што те прими во мојата тајна. Од твоја уста во Божји уши, Зограф. Пари! Имам. Има! Ој, четки! Абе, давај пари или ти ја скинав главата. Знаеш ли ти кој сум јас? Суртул Карамија. Си чул за мене? Да. Немам пари. Овој овде ти е Ќушко, конјачар. А овој овде кокар. Добро, давај пари! И Беглер Бекзор за мене има од нас. Немам пари. Јас сум Зограф. Ти ни за туту нема. Чекај! Што си ти? Зограф. Чекај, што е важно, што е? Пушти го, бе, пушти го! Е? Пушти го! Што е тоа Заграф? Зограф. Цртам икони. Слики. Сликам, е. Да ве насликам. А? Не. Ајде. Ај. Седи. Исто како тебе. Ти ја скинал главата и ти ја ставил во штица. О, шејтан. Ми го краде ликот, ќе ми краде душата. Ама не. Дечо. Дечо, синко. Си имал късмет, Куртули. Стасам не во право време. Видео ма го насликал. Стана Зограф. Айрлија да е. И сега? Нема штајфа, а? Ке одиш во Тресонче и ке собериш штајфа. Немам пари да платам тајфа. Пари, какви пари? Кој ќе ти спомне и ти побара мангар, за капар, лично со мене ќе има работа. И ајде, варди се од лоше луѓе. Не можам јас постојано да дебнам на тебе. Надичо, земи. Моето оружје е мојот занает, побратиме. Од твоја уста во Божји уши, Зографу. Абраме. Како е? Ти уидисува за најетов. Уидисува. Тебе ти уидисува? Ей, ти гледај. Внимавај. Со здравје, побратиме, и чувај се. Со здравје, побратиме. Добре, дојди. Добре, бе, најдов очи.
Ќе треба да се направи иконостасот во дрво. Копаничарство завршив кај Крсте Копаничар. Татко ми. Затоа си ми познат. Е поубаво. И ќе треба да се направат уште 4 престолни икони во иконостасот. Со Исус Христос, со Богородица, со Јован Крстителот и со Светителот на храмот. Станав зограф кај Михаил Зограф, од Самарина. Одлично, одлично. И, да, и ќе треба уште 12 празнични целивачни икони да се направат. Ќе направиме, ќе направиме. Така. Се по мерка. Ќе треба и да се направат икони во црквата Свети Ѓорги во Влашка Мала. Тајфата е тука, кога почнуваме со работа. Веднаш, веднаш само ќе треба да се договориме, зашто татко ти беше скапчија, а Михајло Самарина ме одра до гола кожа. Јадење, пиење и спиење за тајфата. Аха. А за работата? Да. Може? Па сега... Па поевтин сум и од татко ми и од Михајло Самарина. Јај. Ај, добро, кога велиш така, еве, нека биде и да почнете и... Ај. Ќе почнеме веднаш. Остај ми се. Од твоја уста во Божји уши. Добро, добро, ќе биде. Ај. Си зограф на зографите. Тајфата ти е добра. Работата добра ја завршив ти навреме. Ќе ве препорачам по други цркви и манастири. Ќе имате многу работа. Благодарам, очи. Благодарам. А кој ден е денес? Среда. Да, среда. Добар ти пат, зограф. Каде си? Одамната немам сретната. Каде си? Thank you.
Тука си. Се најдов себе си. Денес е среда, знаеш. Го чекам татко ми Крсте. Копаничарот. Треба да се врати од Гурбет. Да, да. Го чекав татко ми од Гурбет. Спомени. Це е Божја воля. Це е Божја воля. Цел живот ќе слушаш. Денес е среда. Знаеш. Каде си? Одамна те немам сретнат. Каде си? Ти исчекувам овде, на Еленског. Ми се роди во седмо чедо. Демијан, жива и здрава да ни е керката. Беснобојка да е. Ќе поитам дома да си го видам чедото. Моето прво чедо го крстив по тебе, Авраме. Толку беше. Толку беше моето, побратиме. Брату мој нероден, што да сторам за тебе? Авраме! Закупач, од Горан, од Дабо, од Дабо да направиш штица, и на штицата, Дичо, да го нацрташ ликот мој. Да остане спомен од мене за веки веков. Твоја уста во Божји уши, побрат. Дичо, сликај. Твоја уста во Божји уши, побратиме. Зошто е царството твое. И силата и славата на Отца и Сина и Светаго Духа, сега и во вечни векови. Амин. Мајсторе! Мајсторе! Дојде даскал. Кој даскал, бре, Јосиф? Оној, што зборува многу. Кој, бре, Максиме? Не го сакаат многу. Се меша во политиката. Ма кој е тој даскал? Джинот. А тој? Хајде да го видам и него. Славата му оди пред сенката. Добар ден, мајстори. Како сте, како ви оди работата?
Добар ден, Даскале. Не сме ние мајстори. Ова е Калфата Јосиф Мажовски од Лазарополе. Добар ден, Даскале. Добар ден. Петар Пачаров, Максим Ненов, Христо Дјурчин и јас, Аврам Дичо, сме од Тресонци. А значи, вие сте... Дичо Зографот. Вие сте Дичо Зограф. Да, јас. Мило ми. Восхитен сум. Видов повеќе ваши икони во Цвета Богородица и Цвети Никол. Во црквата Цвета Богородица во село Кучевиште. На алтарната врата сте ја насликале композицијата Архангел Михаил му ја одзема душата на богатиот. Прекрасна тема. Вечна тема. Но да. И сте се потпишале. Зограф Дичо од село Тресонче, од Дебарска држава. Се извинувам ако ве збуних. Но тоа ми беше намера. Не треба жетец. Ке ве збунувам почест. Јас сум Јордан Хаджи Константинов. Даскал. Имаме вино. Ќе се напиете? Јас сум опијанет од убавината на вашите икони. Иконите влеваат лика во верата. И колку зографот е поуспешен, толку и верата во Бога, Исуса Христа и Светиот Дух е помил. Сепак, имам забелешки зограф. Дали досега сте ги живописале нашите словенски просветители, Свети Кирил и Методиј? Не. А зошто не? Зашто ги нема ниту во ерменијите, ниту во календарот? Еве сега. Јас ги нарачувам иконите на Свети Кирил и Методиј од вашата совест. Знаете ли што рекол Светиот Јован Златоуст? Сонцето, ако престане, само псалтиро да не престане. Не знам дали сум доволно мудар за себе ова. Ти си мудар и доволно храбар да го промениш тоа што можеш да го промениш. Мераба, ефенди. Мераба. Кои сте бре вие, Динсези? Јас сум зограф. Ова се луѓе од мојата тајфа. Имаме документи. Вербакалум. Што сгрешили луѓе, но? Овие... Душмани на црштината, ги водам во заточение. Може да им дадам вода? Јок. Олмас. Ке му ја столчам главата. Кротко, деца. Не сега. Зографу, смири си го стадото. Млади се, ефенди, аджаме и. Да не сакаш да каснеш нешто? Може. Авраме. Кажи, татко. Донеси нешто за јадење.
ти рекол да донесеш за јадење. Може да ги видам луѓено? Да не сакаш да ги сликаш, Зограф? Седнете, бре! Одмор! Отурен! Јурчине, зошто си во пранги? Попусто го мачиш, Зографу. Спобудален од ќотек. Даскале, ти? Јас, Зограф. Јас. Кој тебе те стави во пранги? Турскиот мезлич, грчките фанариоти и нашите одродени чорбачи. Постојано го вара сонцето. Е, комито, комито Ѓурчине. Сонцето е тука над нас. Сонце. Далеко е. Бил. Бил Дервенџибашија. На Дервенџиид. Но прераснал во комита и удрил по црштината. Ѓурчин. Да, Ѓурчин. Сонце. Ја, сонце. Ја. Сиктар, бе! Сиктар! Што ти е тоа? Свети Кирил и Методи, нашите просветители и светите седмочисленици. Дај да видам. Што ги взеш? Албакал? Земи ги пари, бе. Ќе ви требаат. Ќе ми треба сила, Зограф. Сила. Аде! Жирин! Thank you.
Татко! Ей, татко! Зографо! Премори се. Отпочини си. Да. Древна гробот мој, Исус ме благослови и Мајка Богородица. Амин. Вие, ликот на Исус Христос, Синот Божи, Мајка Богородица и светите седмочисленици, со душа, ум и боја полевајте ги по тие свети штици. Јосифе, Ерменијата, Дичо, мажу мој, не те разбирам. Зографу, мајсторе, зографу, Авраме, татко. А? Кој ден е денес? Нарачани веќе не ги завршивме. Ќе треба уште да ги подпишеш. Ќе треба да ги товариме на маски. Ги чека долг пат. Кој ден е денес? Среда.
среда. Заминувам. Каде заминуваш? Синко Авраме, ти продолжи. Што му е на мајсторот? Максим! Петар, Ристо! Дадете вам. Дичо испил чај. И во него ставило дова. Што имате во Шишево? Силовен. Отров. Со ова ја растворуваме златната боја за светците. О Боже! Дај ми прошка и спокој да поднесам што не можев да сменам. О Боже, подари им храброст на следбениците да бидат трајни во делата своји. О Боже, просветли ги со мудрост да останат вечни за чедата идни. Дичо Крстев, зограф, роди се во лето Господово 1819-то, месец Оралец, во среда. Дичо Крстев, зограф, умре лето Господово 1873-го, месец Листопада, во среда.